Почитувани, ДПМНЕ уште еднаш го покажа своето вистинско лице на неодговорност и деструктивност. Пратениците од ДПМНЕ, заедно со пратениците од Левица, не дадоа поддршка на измените на Законот за облигациони односи, Законот за извршување и Законот за финансиски друштва. Со овие измени ставивме крај на должничкото ропство и крај на богатењето на поединци и групи врз грбот на граѓаните. Отсега, каматата нема да смее да го надминува износот на главниот долг. Трошоците за еден таканаречен брз кредит нема да смеат да бидат повисоки од 60% од износот на кредитот, а рокот за застарување го намаливме од 10 на 5 години. Сето ова е во интерес на граѓаните кои долго време бараа регулирање на оваа материја и е во насока на заштита на нивниот економски стандард. Но тоа очигледно не е важно за пратениците на ДПМНЕ и Левица, кои не дадоа поддршка за овие важни закони. Уште еднаш, како и многу пати досега, ДПМНЕ и Левица докажуваа дека воопшто не им е грижа за граѓаните, дека се водат исклучиво од личните интереси. За разлика од нив, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, заедно со парламентарното мнозинство, продолжува да работи на мерки и решенија кои го унапредуваат квалитетот на животот на сите граѓани. Благодарам.